Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојдете во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, ова кое што е последно за оваа работна седмица и во кое ќе разговараме повторно за нешто што следствено се случува на изминатите три теми кои од вторникот наваму ги разговараме, односно за текот на преговорите кои што се одвиваат по однос на правно-политичко-безбедносната криза на Република Македонија, или скратено како што ја нарекуваат сите политичка криза, иако има и други аспекти. Во секој случај, најновото нешто кое што токму од денеска е информација, а тоа е дека Зоран Заев нема да оди на состанокот во Брисел, а ние ве прашуваме вас дали неговата одлука е оправдана или пак не. Е сега, колегите Светлана Унковска, Александар Пешев и Коце Михајловски токму за тоа прават прилози во дневникот во 17 часот. Ке имате можност да по различни аспекти да ги проследите информациите и да слушнете мислења дополнително и на експерти, но она што колешката Светлана Унковска во својот прилог ќе го известува, вели вака. Изјавата на еврокомесарот Јоханес Хан, дадена од Вашингтон, дека извештајот на изборите во Македонија е позитивен, беше причината поради која Заев донесе одлука да не оди на состанок на 10 јуни во Брисел, односно следната седмица во среда, како што беше закажано, во вторникот кој, кога и се одржа последните преговори, односно третата средба која се одржа во канцеларијата, во резиденцијата на Европската Унија во Земјава. Одиме со изјавата на Зоран Заев и потоа со дополнителни информации и изјавување од ваша страна. Објавувам дека нема да присуствуваме на закажаниот состанок со еврокомесарот Хан на 10 јуни во Брисел. Изјавата во Вашингтон на Јоханес Хан, комесарот за проширување на Европската Унија, содржи елементи на пристрасност и е несоодветна во подготвителен период пред одлучувачката средба во Брисел. Така, тоа е коментарот на лидерот на опозицијата Зоран Заев на СДСМ. Понатаму во својот прилог колешката Унковска вели Хан, говорејќи на Атлантскиот совет во Вашингтон, покрај другото рече дека последните избори, како и неколку предходно, беа набљудувани од ОПСЕ и дека за тоа имаше генерално позитивен извештај. А таква оценка даде и за изборите во април минатата година. Заев вели дека е зачуден од таквата оценка на еврокомесарот Хан, иако ниту ОПСЕ од ИХР, ниту Европската Унија досега не констатирале дека извештајот е позитивен. Заев истовремено нагласи дека целиот овој период се вршат притисоци и се напаѓани неистомислениците на власта. После разговорите на 2 јуни, рече тој, подигнат е уште еден обвинителен акт против него и тоа за земање подкуп, иако кривичната пријава на Министерството за внатрешни работи беше за обид за подкуп. Истовремено нагласи дека била направена диверзија на автомобилот на синот на Зоран Верушевски, во кој, како што рече, се возат деца, дека се направени нови претреси во домовите на притворените лица. Тоа е од прилогот на колешката Светлана Унковска, целосниот извештај во дневникот во 17 часот. Ние во денешното издание разговараме за тоа дека Заев одлучи да не оди на средбата на 10 јуни во Брисел, се повлече токму од таа средба и дали вие таквата одлука ја сметате за оправдана или пак не, може да си кажете на 0260-91924 или 0260-91925. Добар ден! Добар ден, јас сум во програма. Да, вие сте на линија, повелете. Видно што се вклучив, затоа не знаев. Да, повелете, ве слушаме. Одличен потек. Добро. Одличен, немам зборове. Значи, конечно, требаше вакво едно не да и се каже на Европа, затоа што доста беше опозицијата со години на назад попушта. И ако Штефан Филе му ја спасивме кариерата, е не мора да му ја спасуваме и на Хан кариерата. Одличен потек, браво за Заев. И немам спорове, мислам, изненадно ова денеска дојде некако одлуката, стварно браво, секоја чест. Благодарам, остапувам простор на другите. Ви благодарам и јас за јавувањето, пријатно до вас. Така одлуката беше споделена со јавноста некаде пред 15 часот, кога впрочем и се извести дека Заев одлучи да не оди на средбата во Брисел на 10 јуни следната седмица во среда. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Согласувам со претходната гледачка, одлика во право време и во право место. Ако е демохристијанин, тој, како и нашава влада во моментот, ќе најдат заеднички јазик, најверојатно и како пристрасност. Се гледаше и од порталите кај што пишуваше дека е топел и богато награден, за да може да донесе оваа одлука. Не се сомневам во тоа дека е богато награден. Браво Заев. Толку од мене. Добро. Ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Прво, многу ми е криво што вака течат настаните. Меѓутоа,
одлуката на господино Заев мислам дека е правилна. Има он добар тим кој што ќе го испрати во Брисел да ја брани својата кауза и се виде што мисли Европската Унија. Во Брисел беа тројца, овде дојде само еден. Значи, они си играат со нашиот народ. А по договор, по нечи договор е тоа. Не го знаеме ние. Не е отворен договор за јавноста, меѓутоа по нечи договор. Пријателството дали е од интерес или е вистинско пријателство, продолжува. Меѓутоа, понатаму ќе видиме што ќе се случи. Сега со ова, со изјавата на бизнесменот во Струмица. А зошто кога дадоа отказ Јанкуловска, Јанакиевски и Мјалков, не им се одзедоа патните исправи и сите документи, туку ги оставија да си се шетат како слободни граѓани на оваа земја. Добре. Значи, веќе тука се прават големи грешки, прво кај нас, а потоа народот што гледа од надвор, па овие сами кога не знаат да си вода држава, па ние што можеме да им направиме. Секоја чест на господинот Заев, благодарам. Ви благодарам и јас за јавувањето. Пријатно до вас. Зборуваме за одлуката која што ја донесе Зоран Заев, лидерот на СДСМ, дека нема да учествува на средбата на 10 јуни во Брисел следната седмица во среда, која што беше закажана по третата рунда преговори која ја има во вторникот на 2 јуни во резиденцијата на Европската Унија, на делегацијата на Европската Унија во Македонија. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Браво за Заев, така треба, не може Европа да прави некои далавери, нашански кажано, и да биде пристрасна. Затоа го поздравувам овој потек на Заев, така да продолжи и да им даде јасно на знаење дека не може со нас да се играат како сакат тие. Благодарам ти, пријатно. Ми благодарам за јавувањето, пријатно до вас. На средбата која што се одржа на 2 јуни оваа седмица, беше најавено дека се очекуваат предвремени парламентарни избори, за кои впрочем изборувавме во текот на изминатите денови во оваа емисија, за април 2016 година, но никакви други деталности не беа најавени, за кои се очекуваше да се дознае повеќе токму после средбата во Брисел следната седмица на 10 јуни, но веројатно такви информации ќе почекаме со оглед на новонастаната ситуација. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Многу ми е мило, после 6 месеци успеат да ве добијам. Мило ми е и мене, повелете. Вака сега. Само три работи ти кажам. Ајде. Прво, оправдувам зашто Заев нема да оди, затоа што знае дека сето ова е наместено и големи пари се во игра. Ако 4 милиарди и 200 се изнесени, не е проблем да се завршат некои работи, за да се амортизират сите тие работи, да не можат да се реши ова. Второ, бидејќи не може да ве добијам 6 месеци, а сега ќе ви кажам едно. Видете, и Хитлер 34-та година дошол на власт, така, народот го избрал. Исто како овие што се повикуваат, народот го ги избрал, така ги избрал. Али тој Хоштапер, тој Хитлер, тој заврши и целата негова свита, знаеме како заврши. И ово исто така ќе заврши. И третото, ќе ве молам, не може да биде некој амнестиран од криминал. Знаете зашто? Затоа што овој народ треба се свеста дека е опљачкан. Тогаш, па зашто ние сите обични граѓани тргнеме да пљачкаме, да крадеме, ќе не амнестират, нели? И последната, сега ќе ви кажам едно. СДС, не сум симпатизер,
туку треба сега да ги подрже овие од беса, заедно со албанците да излезат. И само ова власт може да се сруши само со насила, со истината да се каже дека тие се опташкани и се направени криминали и так. Се направени... Благодарам, пријатно. Ви благодарам и јас за јавувањето, пријатно и до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Јас мислам дека слушам дека имаме некој на програма, ама премногу тивко. Дали се слушаме? Јас слушам, Олечко. Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Апропо за посетата или не посетата на Заев, јас сум од ВМРО, ама не од апашаната на ДПМНЕ. Заев е гениалец, што не оди во таа европска апашана и педерана. Браво, Заев, пријатно. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Изјавите на еврокомесарот Хан дадени во Вашингтон се непромислени, се вели во прилогот на колегата Гоце Михајловски, кој што пренесува и експертски мислења кои ќе го слушнете во Дневникот во 17 часот, па затоа одлуката на СДСМ да ги прекине преговорите, а да не оди в среда во Брисел, е оправдана, смета поранешниот министер за надворешни работи, професорот Денко Малески. Според него проблемот не е само во оценката за ланските избори, туку и во отсуството на јасни ставови за загрозените демократски вредности и слободите за кои особено се заинтересирани во американската јавност. Одлуката на СДСМ дојде по јавните апели на дел од критички настроената јавност. Еден од негласните во барањето да се напуштат преговорите беше уредникот на Весникот Слободен Печат и порталот Плюс Инфо Бранко Геровски. Според него проблем не се само последните изјави на Хан, туку и во неговото однесување на преговорите во Скопје, на кои се заложил Груевски да остане премиер. Тој вели дека по новата ситуација не треба да плаши никого, бидејќи ќе отвори нови можности. Професорот Малески сепак смета дека не е се загубено во процесот и за него се уште има шанса, доколку еврокомесарот излезе со нова изјава во која ќе ги објасни прецизно своите позиции. Добар ден. Добар ден, колега. Поздрав до вас, се слушам. Да. Христовски Пепи. Поздрав, повелете. Поздрав до 24, до тебе, до сите колеги мои таму и до сите слушатели. Благодарам, повелете. На здравје водата. Благодарам. Значи, алауда му е на Заев. Значи, добив и секогаш краток. Ако другите повеќе зборува, мислам, ти можеш да им речиш да не зборува, јас сум сега краток. Веднаш заменување на Никола Груевски, оставка самиот да си даја губе образ. Нонстоп протести пред владата. Од денеска. Никако чекање 10-ти. Со полицијата заедно да се влезе и да владе народот. Со експертска влада. Не партиска. Се знаат кој. Сутуловски, Исмет Рамадани, Венко Андоновски и така натаму и така наваму. Поздрав од Петра Христовски Пепи. Поздрав и до вас и благодарам за јавувањето. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Гледач од Скопје. Поздрав до вас, повелете. Да, поздравувам од тебе. Благодарам. Денес кога слушам Зоран Заев, ја мислам ова што оно е политичко самоубиство си прави самиот на себе. Добро. И самиот сада сама. Мислам дека изјавата на Хан е сосема на место. Опсе и минатата година после изборите потврди дека изборите беа регуларни во Република Македонија. И тој не збори во лично име, него во името на Европската унија. Мислам, ако социјал-демократски се сака да го смени Хан и мислењето на Европската унија, тоа сигурно нема да се случи. Добро. Таму ќе седат во позиција уште многу време, нека се седат таму име месото. Пријатен ден. Пријатно до вас, ви посакувам убав ден. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден, повелете. Ало, добар ден. Да, ве слушам, повелете. Во врска со темата. Ајде. Јас прибавам со господинот Заев. Многу блед некако ми е као лимон, ниси уште сакаше Европска унија. Сакаше со европски вака, онака, ама ништо не испадна од работа, па сега. Ништо, само народов џабе си правиме мрза меѓу себе, ВМРО, СДСМ, оние ќе се богодат, ние пак. Затоа најубаво братство единство, Македонија со Албанија, не е битно што да се тргнат тие работи на страна и голема поддршка за партијава што е на вас за ВМРО и тоа е. Добро. Ви благодарам за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Во програме сме? Да, повелете. Добар ден, позволен за тебе. А за Заев од Кунаново е еден голем аплауз и секоја чест. И така треба да направиме. Не може никој да не гази каква Европа. Тоа ние треба да си го решиме меѓусебно. А
Ова Хитлеров по хитно треба сам да си даде оставка и да си замине, гледа дека народот исто не му дава подршка. И толку од мене, голем поздрав од Куманово и се најубаво, поздрав Огнен. Ви благодарам за јавувањето, поздрав и од нас до вас во Куманово. Професорот Љубомир Фрчковски во колумна синоќа ги нацрта контурите на идното вон институционално делување на опозицијата, смета дека тоа ќе се движи по две линии со објавувањето на снимките за случајот Монструм и одлучно спротивставување на намерите за судење на лидерот на опозицијата. На ваков начин очекува дополнително радикализирање на кризата што ќе ја принуди меѓународната заедница да има многу појасна и поодлучна позиција пред да се влезе во нови преговори. Добар ден. Ве слушам. А не, се договоривме дека нема да се слушаме со вас, пријатно. Ќе се слушнеме по две седмици, со грејс период, може би еден месец. Дали имаме некој друг на линија? Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав, Огнен, до вас. Поздрав и до вас. Вака, сакам да изразам дека сум премногу задоволен од господинот Заев. Од неговата однука да не оди на состанок во Брисел, затоа што, како претходно што се објави, Хан има 5 милиони причини ова денеска што кажа. Дека неговата изјава е крајно не без веза дека изборите во Македонија биле куварни, и сакам да кажам дека сите извештаи од ОБС и од ЦР никаде не пишува дека тие беа фер и демократски, дека беа мирни и без насилство. Дека тие избори нити можат да видат демократски, нити некогаш биле за време на владењето на нови режим. А до претходните гледачи сакам да порачам дека сите си го богателе само джебот, дека само меѓу себе сме се карале. Сакам да кажам дека тоа ние го дозволивме. Затоа е сега сите овие напори да дојди некој политичар, значи поштен, и ќе работи за Македонија, а не како досега овој режим кој што работи само за нивните блиски роднински интереси. Благодарам и пријатно. Ми благодарам и јас за јавувањето, пријатно до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Сакам да кажам, не можам да сватам зошто Хан вака дал изјава во Америчкиот Сенат. Сосема добро обсе предходно изборите кои беа, си кажа, нека беа фер, мирни и не насилни, а не фер. Значи, даде милион представки како се одвиваат, значи, тие избори. Заев сосем коректно постапи во моментот дека не прифаќа да е во Брисел, и зашто беше во Брисел да си гришат крпа таму со него, да се фрикава. А едно големо што за вас на овој охо-хо, што го откачивте, не знам дека не е во ред. Де така, си е договорот. Ето, ето. Да ви пожелам пријатен ден и само сега треба наредно што треба да се направи, да се објави Монструм, да се засилат малку се протестите и нормално дека треба да се тргне во една по-радикална борба против овие дека што водат. Ви благодарам и јас за јавувањето, ви посакувам и јас вам пријатен ден. Колегата Александар Пешев во својот прилог во Дневникот во 17 часот пренесува дека британскиот амбасадор во земјава Чарлс Герет во интервју за Дневниот, за Дневникот утрински весник, се извинувам, на прашањето кој ќе биде задолжен за преодниот период и кој ќе ги организира следните избори, одговара дека е екстремно рано да се каже тоа. Поминаа само два дена откако беше потпишан договорот, но сите овие прашања ќе се најдат во преговорите меѓу страните наредните неколку недели, вели амбасадорот Герет. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Целосна подршка за господинот Заев. Мислам дека не би ни било во ред да појде во Брисел. Брисел, гледаме што се случува. Беше сомнително и господинот Хан, кога дојде сам, без другите. Мислам дека треба подхитно да се собере народ, да се реши ситуацијата. Ние имаме сили тука, изборите не беа легални. Изборите слушнавме од бомбите на Заев, што се све случувало, и срамота е еден таков политичар да изјави дека изборите се биле легални. Подршка целосна за господинот Заев, подршка до опозиција, гледаме што се случува подхитно, треба сето тоа да се прекине и да се реши позитивно целата ситуација, односно Груевски веднаш да поднесе оставка и да го остави народот
да решава. Пријатно. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Инаку еврокомесарот за проширување Јоханес Ханија повтори заложбата на Европската унија за решавање на скандалот со прислушувањето на над 20.000 граѓани за кои опозицијата обвинува дека е организација на власта. Добар ден. Ве слушам, повелете. Не му е местото во Брисел, него му е местото во Муртино, да сади Патиджани и Бостан. Добро. Значи, викавне дека Гуриевски е против НАТО и Европска унија, сега се виде. А види, Оглен, тие се како гуски во магла, не ги бива. Значи, ќабе зборуваме, ќабе се јавуваат овие по 80-90 години и падна милиците. Тоа е значи, нивен проблем, не смеете да ги навредувате луѓето кои што се јавуваат други. Не ги навредувам. Не ги навредувате. Плюкат, имаш одредени бројеви, кај тебе кој ги знаеш? Молам? Што рековте? Имаш одредени бројеви кои ги следиш. Какви бројеви? Одредени бројеви кои се јавуваат. Ти се јавувате Петровски секој ден од ова. А од каде па вие имате докази за таква работа? Па јас затоа што јас слушам и се јавувам, се јавувам два пати само. А од каде вие имате доказ да тврдите таква работа? Како 50 пати се јавуваат. 50 пати се јавува река господја Дуга. Значи види, кога немаш програма, се докога влада ми дава пензија, се докога влада имам лекови, се докога влада ме води 4 пати со автобуси, се докога влада носи инвестиции, се докога влада за 4 години ако ставија да работи, ќе немаше без работа луѓе. Од Бугарија и од Румунија ќе носе не луѓе. Јас ќе бидам за ова влада. Првиот ден кој ќе немам пензија, првиот ден кој ќе видам дека Гуриевски, јас прв ќе станам против него. Али за сега, со Хан ми стави варен компир на сите. И ти како млад и перспективен, и вака шармантен, не треба да дозволуваш плюкање. Затоа и ви реагирав, затоа што не дозволувам плюкање. Не, биде ви кажам на оглед. Затоа што, на вистина, ако ние зборуваме сега, го нападнеме Хан и американски амбасадор, Заев си попиша мораториум. Добро. За цел живот кој политичар. Ај, благодарам. Ви благодарам и јас за јавувањето. Ете, гледате дека може фино да се разбереме и да зборуваме за темата без при тоа да се навредуваат другите гледачи, а следниот пат кога ќе обвинувате дека нешто се случува во оваа емисија, ве молам да ми доставите докази, дали се тоа аудиоматериали, видеоматериали, хартија на која што пишува за некакви обвинувања кои што наводно ги зборувате, тогаш може да разговараме официјално, да се јавувате и при тоа да обвинувате за нешто без никаква основа, тогаш ве молам воопшто не го трошете времето на останатите гледачи. Добар ден. Така е, Оглен, добар ден. Ве слушам, повелете. Рекој ши има своје мислење. Така е, и треба да се почитува различното. Дали некој му се допаѓа или не, тоа е малку важно на телевизијата. Јасно, повелете. Вака се, Чесики Раев, муш, прав муш, став, така треба одлучно. Не смее да попушти за ова, мора Хан да се извини и... не смее да прифати, доколку се извини, он ќе оди токаш во средата, доколку прифатат техничка влада или преводна влада, не е важно како ќе се вика, тогаш, окей, се ќе биде. Тогаш ќе биде, за овие што викат охо-хо, ќе биде оле-ле. Е, тогаш ќе ви биде најголем кеф, па да се јавуваат по сите медиуми, да те критикуваат тебе, како водител, да критикуваат телевизија 24. Па знаеш што ја слушаш? Ја не е на телевизија, не сакам да ја слушам и не одам таму. Так. Готово, точка. Добре. Поздрави се најбоа. Поздрави до вас и благодарам за јавувањето. Штом сме се одлучили да работиме јавна работа, како јас лично, индивидуално и професионално, така и телевизијата да работи јавна работа, значи навикнати сме и очекуваме се разбира критики на други страни, освен на наша сметка. Добар ден. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Дали се слушаме со некого? Така, зборуваме во денешното издание за тоа дека Зоран Заев, лидерот на опозицијата, одлучи... Добар ден. Поздрав, Огнен. Поздрав и до вас. Ја од двај добив, човек. Мило ми е. Да, прв пат никогаш не можам да ве добијам. Али поверете. Ова морав да се јавам и да му давам поддршка на господин Заев. И мислам дека сепак од се доста беше. Сега можам да верувам и во тие 5 милиона што викат примери, не знам како да ги кажам другачије,
бидејќи се зборува се и се што, сега стварно верувам во нешто. И ние сме на вистина јадни, бидејќи се имаме доверба во некои тамо луѓе кои воопшто не им е, јас мислам, гајле за нашата земја како што е, што нас не боли у ствари. И сега само тоа ќе кажам, да не одовлекувам и да не се повторуваме, јас му давам подршка и навистина сум згрозена од сето ова што се случува, и да немаме слобода и демократија да си одбереме сами она што ние го сакаме. Добро. Една слобода во оваа земја. Нажалост, децата ни се разотидоа. Ете, тоа е најжално. А ти си многу сладок, а јас сум бака. И биди поздравен. Благодарам. И поздрави од Хитлер. Така си би изнасмејал, не ја. Су се изнасмејала сладко. Па мораш е така како поинаку. Да. Добро, ви благодарам. Так, поздрав до вас и посакувам убав ден. Изјавата на еврокомесарот Јоханес Хан дадена од Вашингтон дека извештајот за изборите во Македонија е позитивен, беше причината поради која Зоран Заев донесе одлука да не оди на состанокот на 10 јули во јуни, се извинувам, во Брисел следната седмица во среда. Добар ден. Ало? Ве слушам, повелете. Добар ден. Добар ден. Прво, не сум баба, како што кажуваше тој дека све стари се јавуваат, е точно. Добро. Второ, многу беше сомнително, уште со самото доаѓање на сам, што дојде он, се скарале таму во Европа, се знаеше дека нешто се мучка, а он е истомисленик со ВМРО, во иста партија ми се чине дека е таму во Европа. Во Европската народна партија. Да, така, и се знаеше дека нешто не е у реду, и Заев има голема подршка, сега треба да ги јаве сите бомби. Гледам дека за нив бомбите не се важни, во бомбите се гледа на мешталката на изборите, и тоа е само уништување на македонскиот народ. Така ми изгледа, доста го фалат Груевски, се гледа резултатот од Груевски, гледаме колку сме задоволни сите, и тие што го бранат, се уценуване што го бранат. Сега не треба Заев да попушта, него да земе да ги јаве сите бомби, па да се виде кој е кој, да се виде дека како прават они, и монструми се да се каже. Затоа што стварно ова е безобразлук од нивна страна. Кобајаги Европа ќе ни отвара очите, па знаеме, уште Питер Фејд која го донесе Ахмети, се знае Лјупсо Георгиевски Питер Фејд што направи тогаш, знае како ги направи. Добро. Поубаво Лјупсо Георгиевски знае. И се знае дека може и Ахмети го подучи како куферчето да го однесат на кај Европа, они со куферчињата се задоволуваат, и затоа е однесено кај нив се парите, они опљачкаа Македонија, и затоа сега ги купуваат европљаните, и народ македонски ќе умира. А они нека ги лажат, сега гледам денеска, слушам на едни вести нивни, како дава ова, дава за земјоделците, дава сега, зошто 9 години не даваше нормално, сега најна, што пред избори, так, под некој затегнато тогаш, а вас нека... Добро. Уопште не вие гајле, вие сте добар и добро напредувајте, се најубаво. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас и ви посакувам убав ден, имаме време за уште малку гледачи, добар ден, повелете. Огненка, поздравувам тетка Лоза од Куманово. Поздрав до вас до Куманово, повелете. Благодарам. Прво да почнам од Хан, па после ово и Словенецот, и тоа е сврзен со Груевски, знаеме. Значи, и тука, ховид беше неутрален, а сега се извести работата. А зошто? Затоа што подплатено, то се избеда. Кои аргументи ги... Овие има бомби за власта како работеше, и ништо. Зошто не ги обвинителството даде? Него на Заев му пуштија пријава. Така ли? Mm-hmm. Па нема демократија во ова држава. Затоа народот, да се кренеме сите и да му речеме збогом за Никола. Ама не да се оди. Само да излезе од зградата, а после ќе се погрижиме да оди во затвор како Рамковски, како Бошковски и така, па да види како е кога се седи внатре. А и другите, од цела влада.
Добро. Ако точно е што рече една слушателка или слушател, не знам, пасошите им се оставени на мијалков на мобил. Значи, само на зајаку се зеде пасоша. Добро. Абе, тоа е брука. Ајде, поздрав многу. Поздрав и до вас, ви благодарам за јавувањето. Му го зедува, па му го вратија пасошот, бидејќи требаше да оди во Страсбур на состанокот. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Браво за Заев. Неговото неодење на состанокот во Брисел е оправдано. Браво за неговата храброст, за неговата честност, одлучност, правичност. Многу поздрав до канал, до телевизија 24, до тебе Огнен, од тетка Милица од Велес. Благодарам, Милица, поздрав до вас и ви посакувам убав ден, поздрав и во Велес. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Огнен. Ве слушам, повелете. Да не биде униформица на емисијата, јас си речем уа за Заев. Добро. Имаше и имам други, само вие. Имам размислување, не? Така. И мислам дека делува саботерски врз Република Македонија, бидејќи не знам како делува веќе. Не е задоволен од демокрацијата, не е задоволен од политичката состојба, имало мајоризација, имало лажни избори. Е, добро, имам апликација врз Европската Унија. Се Европската Унија не е во ред. Значи треба да викнеме некој мађоничар да го постави премиер и тоа е тоа работа. Значи не е во ред. Историјата македонска имала Петре Лигушо, Диво Пафтаро и така натаму, многу, многу вакви луѓе. Заев ја има моќта на парите, ја нема моќта на владење. И се чувствува празен. Треба се пополни малце самиот, читајќи книги, уживајќи во парите и така натаму. Благодарам. Ми благодарам за јавувањето. Се надам дека следниот пат кога ќе се јавите, ќе зборувате баш конкретно за темата, не за личноста. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Да. Ве слушам, повелете. Ај, добар ден. Добар ден, ајде. Види, се е убото. И Заев е добар, и малку постара генерација су. Добро. Е, така. Те е друга, да кажа, не тоа. Види, добар и Заев, добар и Бранко Црвенковски, добар и Ѓупчо, добар. Добро. А оваа наша Македонија од осамостувањето, дали виде некој нешто добро? Не верувам. Ради тоа и сега ова што го правиме, и тоа е убо мора да иде, уствари. Дали ќе видиме пак добро? Овие се сите, нас не држи некоја сила од страна што не ни дава ни да збориме, ни да кажуеме. Сабале кој ќе ставеш, ќе пиеш чај, дали со рум и лимон, дали чај без лимон или чиста вода. Па сите се замараме, значи сите се замараме. Тоа е убаво, значи мора да се смени ова. Мора, значи пошло тоа и готово. Ама не верувам кој да дојде на власт. Првите струшија фабриките, вторите... Добро, видете, вака, правите ретроспектива. Кажете ми дали ви е оправдана одлуката или не за тоа дека Заев не оди во Брисел? Оправдано е. Види, он е жртвено јагне, ја работи некоја работа, уствари, ја работи работата на народот. И добро. Тоа е така. Так. Е така. Ви... Да, и алауника му. Добро, ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас и ви посакувам убав ден. Тоа беше и последното јавување во текот на денешното издание на Очи во очи, впрочем и последно за оваа работна седмица. Вие останете во текот на викендот да ги следите случувањето. Од понеделник веројатно повторно тука некаде ќе бидеме со темите и со разговорите околу сето тоа. Значи, само кратко за крај, изјавата на Еврокомесарот за проширување Јоханес Хан, дадена од Вашингтон, дека извештајот за изборите во Македонија е позитивен, беше причината поради која Заев донесе одлука да не оди на состанокот на 10 јуни во Брисел следната седмица в среда. Каде што требаше да се допрецизираат и да се дадат дополнителни информации од она што во вторникот на 2 јуни беше одлучено дека се најавуваат предвремени парламентарни избори за следната година, односно април 2016. Следува дневникот во 17 часот, јас ви посакувам пријатен ден и пријатен викенд, се гледам од понеделник.